Профитните маржи на училишниот прибор се ограничуваат на 5% за трговците на големо и на 10% на трговците на мало, соопшти денес премиерот Христијан Мицкоски, промовирајќи ја владината мерка „Помалку трошоци, повеќе за тебе“ и давајќи конкретни примери како цените се повисоки за 150% од увозните. „Помалку трошоци, повеќе за тебе“ е мерката која денес ја донесовме на владата. Поточно, владата донесе одлука за помош на сите семејства што имаат ученици со цел да се намалат трошоците за набавка на училишен прибор. Оваа мерка е директно насочена кон подобрување на животниот стандард и економската состојба на илјадници македонски семејства. Со оваа одлука се ограничува највисоката трговска, тоест профитна маржа на училишниот прибор, како што се тетратки, ранци, боици, пластелин, подлоги, фломастери, маркери, мрсни боици, акрилни, водени бои, четки, линеари и дидактички материјали, острилки, гуми за бришење, детски ножици, футроли, училишни додатоци, шестари, дигитрони, компаси, креди, табли, чаши за прибори, држачи и други производи потребни за учениците, што ќе значи пониски цени и пристапност за сите наши граѓани. Имаме, да речеме, увозна цена, пример еден, за маркери, која што е 60,1 денар, во малопродажба е 130 денари. Потоа имаме цена, да речеме, јаглен за цртање во 300 пакувања. Увозната цена е 68,6 денари, во малопродажба е 200 денари. Боиците, ако увозната цена е 69,5, се продаваат од 120 до 150. Кај моливите имаме цена која што е увозна од 54,1 денар, се продаваат по 120 денари.